По цела деценија стагнирање. Денес Северна Македонија е 30-та земја членка на НАТО. И имаме одлука со која наскоро започнуваме преговори за членство со Европската Унија. Членството во НАТО значи дека нашите граници се трајно обезбедени. Нашата безбедност е загарантирана. Тоа значи нови инвестиции, нови работни места и повисоки плати за сите. Тоа е пристап на пазар од 4 милиарди евра годишно, пазар за нашите домашни компании. Влеговме во НАТО, можеме и во Европската Унија. Членството во НАТО е влезница за Европската Унија. Оваа година, целосно заслужено, почнуваме преговори со Унијата. Подготвени сме, знаеме и можеме. Со новата влада, предводена од СДСМ, до 2024 година, да отвориме 80% од поглавијата за интеграција во Европската Унија. Како влада, асистиравме и на изградбата на локална инфраструктура. Нашиот фокус во време на корона кризата беше да им помогнеме на сите општини, на сите економски субјекти, но и на што е можно поголем круг на граѓани. Нашата влада само во општина Демирхисар обезбеди директни финансиски инекции, директна финансиска помош на 59 фирми, за да ги зачуваат своите работни места и за да продолжат со работа дури и во вака тешки околности. Само во општина Демирхисар обезбедивме поддршка финансиска на 1441 граѓанин преку картичката со која што се купуваат домашните производи. Ова се пари кои влегуваат во семејните буџети, ова се пари кои влегуваат во буџетите на фирмите. Само на ваков начин ќе можеме парите навистина да ги враќаме кај граѓаните, меѓутоа да дадеме и многу поголема шанса за општински развој и развој на Демирхисар и Демирхисарско.